Имотите на велешани се под вода, граѓаните ги трпат штетите од поплавите, затоа што локалните власти не реагираа на време за да спречат ваква ситуација. Ова е ставот на Општинската организација на Социјалдемократскиот сојуз. Кога поплавниот бран беше најавен, велат од партијата, надлежните не се ангажираа да се исчисти коритото на реката. Надлежните, на чело со Чадиев, со скрстени раце, чекаа и гледаа сеир, наместо на време да го направат тоа што им е законска обврска според Законот за локална самоуправа, да ги исчистат речните корита и да направат насипи за заштита. Постојат и писмени докази, со потписи од граѓани, за благовремено доставени петиции до градоначалникот од жителите на населба Речани, за навремено да се превземат мерки. Како и за многу други работи, велат од СДСМ, градоначалникот и надлежните не превземаат навремени превентивни мерки. Велат, не ги земаат во предвид апелите кои секојдневно до нив доаѓале од граѓаните на Велес. И пратениците Димовски и Коџабашиев го гледале надојдениот Вардар од страната на градскиот парк, затоа што не можеле да се соочат со револтираните граѓани. За ова мора да понесете одговорност. Граѓаните се во право. Нанесена им е огромна штета, со што им е загрозена нивната егзистенција и егзистенцијата на нивните семејства во наредниот период. А штетата во сооблекувалните на помошното фудбалско игралиште во градскиот парк треба вие лично да ја сносите, заради вашата неодговорност. Од СДСМ денеска го повикаа градоначалникот заедно со службите да го продолжи започнатиот проект за регулација на речните корита. Само на овој начин, велат од партијата, успешно и трајно ќе се реши проблемот со поплавите во градот.